Почитуван колега Басри Бајрами, морам да јавно, на јавна сцена да ви кажам респект за вашата партија. Респект за тоа што го кажавте во вашиот говор, затоа што ние пред нас имаме влада која се прави, односно прави пазар со луѓе само и само да обстои на власт. Респектот кон вашата партија е затоа што чесните Албанци, незадоволните, угнетените, изманипулираните, младите Албанци имаат за кој да гласат. Имаат субјект, политички субјект кој пркоси на криминалот, корупцијата, провизиите, врските во вработувањето. На крај краишта имаме субјект кој се бори против манипулациите во изборните процеси и против изборниот инженеринг. Сето тоа, не затоа што јас го кажувам, затоа што го гледат граѓаните, два пати ве доведе во ситуација да ги нокаутирате сите останати политички субјекти во Тетово и јасно да го трасирате патот и на Албанците и на Македонците, односно на сите оние кои сакат чесност во државата. Разговараме за спас на владата во ситуација кога единствено треба да се спаси некој од ДУИ. Наместо да разговараме за тоа што ни се случува со тероризмот во државата, наместо да разговараме за иселувањето на младите, наместо да разговараме за загадениот воздух, наместо да разговараме за недостиг на странски инвестиции, наместо да разговараме за домашна енергија, за модерно земјоделство, за зачувување на шумите, наместо да разговараме за перспектива, ние разговараме за спас на владата. Затоа изборите, кога и да се случат, ќе бидат помеѓу тие што ја сакаат државата, сакаат чесност во политиката, сакаат да стават крај на оваа безредие, беззаконие и на овие што го промовираат политиката купи ден, продај политика и спаси си ја владата, спаси си ги фотељите. Благодарам.